Излезете на референдумот и гласајте за договорот со Грција. Ова е пораката која испрати австрискиот канцелар Себастијан Курц до граѓаните на Република Македонија. По средбата со премиерот Заев, Курц го поздрави компромисот за името, велики дека решението е шанса за европска иднина на Македонија. Сепак, според него, одлуката за гласањето на референдумот е на секој поединец. Го поздравувам компромисот за ова прашање и би сакал да ги повикам граѓаните да учествуваат на референдумот и да се изјаснат за договорот за името и за европската перспектива на државата. Тоа, се разбира, е одлука на секој поединец, но како пријател на Македонија би било многу позитивно ако има високо учество на граѓаните, како и позитивен исход од референдумот. Прашан каква порака ќе испрати до неговата сестринска партија во Македонија ВМРО-ДПМН, Курц изјави дека на сите средби во Македонија, без разлика дали со власта или опозицијата, тој испраќа идентична порака дека важно е балканските држави, пред се Македонија, да имаат европска иднина. Премиерот Заев пак го повтори веќе добро познатиот став дека референдумот ќе биде успешен и дека посетата од низ европски истакнати личности на Македонија е доказ дека земјата е добродојдена во Европската унија. Вашата посета е силна порака и поттик за нас во пресрет на референдумот на кој граѓаните во нашата земја ќе ја изберат иднината. Ќе го дадат својот глас за одобрување на договорот со Грција, со кој ни се гарантира нашето место во Европската унија и во НАТО. Вашата посета ни опатува пораката дека Република Македонија се врати на вистинскиот пат, на европскиот пат. Презедовме лидерство, покажавме храброст, остваривме напредок во реформите и секако оваа позитивна промена беше препознаена. Светот го препозна и обновеното чувство на оптимизам, отвореност, енергија и надеж кои ги споделуваат сите наши граѓани. Заев и Курц на пресконференцијата ги истакна и длабоките економски врски меѓу двете земји, изразувајќи надеж дека зачленувањето во НАТО и ЕУ ќе значи изголемување на инвестициите од Австрија во Македонија. Посетата на австрискиот канцелар следува по вчерашната посета на генералниот секретар на НАТО Јенс Столтенберг, кој исто така ги повика граѓаните да го подржат референдумот, а е вовед во утрешниот ден, кога за прв пат во Македонија ќе допатува германската канцеларка Ангела Меркел.